Почитувани граѓани, на 23 јануари општина Куманово доби решение од страна на Министерството за труд и социјална политика, подпишано од министерката Царовска, со кое се одземаат ингеренциите на општина Куманово во дел на избор на директор во јавната општинска установа детска градинка Ангел Шајче Куманово. Како градоначалник на општина Куманово, сметам дека ова решение е неиздржано, селективно, пристрасно, тенденциозно и истото има за цел да директно го инволвира Министерството како ресорно министерство во кадровскиот избор на директорот во оваа јавна општинска установа. Ја повикувам Министерската Царовска, која што има направено голем пропуск, да го преиспита ова решение, да го повлече, бидејќи општина Куманово не заслужува ваков третман. Кога велам тенденциозно и пристрасно, селективно решение, го подкрепувам со фактот, бидејќи на 1 јануари, ненајавено, од страна на надлежен инспектор од ресорното министерство, беше направена посета во општина Куманово, кој што немаше налог за вршење на било какви контроли и каде што јасно и гласно ми беше ставено на знаење, како на градоначалник, доколку не отпочна постапка, при тоа преудицирајќи се на избор на директор, ова ќе се случи. Жалам што една ваква работа се случува во една демократска општина како што е Куманово. Куманово тоа не го заслужува и јас како градоначалник на нашата општина ќе се погрежам цела оваа работа да биде ставено крај и сите аргументи и факти ќе ги изнесам пред лицето на јавноста. Зошто ова решение е селективно? Затоа што во иста во оваа институција, во 2015 година, исто така е извршен избор на директор, повторно спротивно на овој член на законот, на кој што се повикува Министерството, но тогаш никој не се дрзнал да ги одземе ингеренциите и надлежностите на Министерство, на општината. Јас како градоначалник сум должен да обезбедам правно работење на институцијата детска градинка Ангел Шајче и на самата општина Куманово и сите институции под наша надлежност. Главниот проблем овде е министерката Царовска. Го повикувам главниот проблем. Уште еднаш да ги преиспита сите своји одлуки поврзани со оваа активност и да го укине решението, а надлежноста да ја врати на општина Куманово, бидејќи праксата покажува дека избор на директор може да се врши непрешено, без разлика дали овој член на законот ќе се почитува или нема да се почитува. Дури праксата во одредени општини во Република Македонија покажува дека имаме исти случаи каде што не е навремено отпочната постапка за избор на директор, но за жал за тие општини, како во конкретниот случај општина Центар, не се преземени никакви активности. Ова е решение тенденциозно. Јас, согласно законот, морам да го почитувам, но повторно апелирам до министерката Царевска да истото го преиспита, укине и јавно да се извини на општина Куманово и на граѓаните, бидејќи ова е се само децентрализација не. Како градоначалник, граѓаните не ги делам ниту на верска, ниту на партиска, ниту било која друга припадност и нема да дозволам никаков притисок, без разлика од која страна и да доаѓа врз мене или моите први соработници, а верувајте ми дека деновиве многу ги има. Апелирам на разбирање, онаа што е најбитно е институцијата да функционира непречено, таа функционира,
а сметам дека правото на избор согласно законот го има секој. Јас, водејќи се од моите начела, сметам дека секој треба да има отчет за својата работа во делот на неговото работење и доколку барате нов мандат, првенствено треба да дадете отчет за сето онаа што претходно го имате сработено. Во овој случај, во оваа институција, ние имаме еден менаџер кој што менаџира со нашата детска градинка Ангел Шајче веќе 3 мандати, за кои што имам голем број укажувања од страна на вработени, граѓани, општи незадоволства, кои што имам намера да ги проверам, а за жал во оваа јавна установа никогаш општината не направила ревизија за финансиско и материјално работење на оваа институција, во која што, верувајте ми, се трошат сериозни граѓански пари. Јас ќе ги искористам сите мои законски средства и ќе делувам институционално. Повторувам, ова е една несреќна и погрешна одлука на министерката, која што првенствено треба да се грижи за социјалната политика и трудот во општина Куманово и да ги решава социјалните проблеми кои што се преголеми на граѓаните на општина Куманово и сами сте сведоци на одредени истории, случувања, граѓаните кои што се изложени на овие ниски температури и не може да им се најде соодветно сместувалиште, наместо да се дрзнува да одзема ингеренции и надлежности на институции да се позанимава со нејзината примарна задача, а тоа е социјалното згрижување и секако трудот, правата на работниците, социјалната помош. Бидејќи општина Куманово во континуитет, а верувам и останатите општини во Република Македонија, поради големите социјекономски проблеми на граѓаните, се претворени во центри за социјална помош. Објаснување од неја зошто е сторено ова и кажете дека имате притисоци. Може ли да кажете од кога имате притисоци во овој момент? Дента пред да биде донесено решението, бидејќи официјално претходно добив предупредување со насоки, но за жал бев одсатен и бев на годишен одмор. Пред да биде донесено решението, се обидов да исконтактирам со министерството. За жал, јас за оваа решение и надлежните општински служби добивме информации преку медиумите кои што објавија ставови на министерството на одредени портали, а до крајот на работниот ден го добивме и решението, на кое што нема правна полука, нема можност за жалба, и јас одговорноста лично ја лоцирам кај министерката и побарам тоа што го има погрешено, да го коригира и да го поништи ова решение. Во делот на притисоците, во следниот период ќе излезам во јавноста за какви се притисоци се однесува и на мене, и на мои први соработници, подржувачи, граѓански активисти, луѓе од различни структури, кои што сметаат дека во општина Куманово треба да се работи јавно и транспарентно и првенствено да бидеме во функција на граѓаните. Вашиот претходник исто имаше некои проблеми во тоа време кога централната власт беше од истата партија како и локалната. Дали вие размислувате дека можеби ќе се најдете во иста и слична ситуација? Овде не се работи за партиски недоразбирање, овде според мене се работи за институционални недоразбирање, бидејќи според мене министерката сметам дека се обидува да преудицира кадровско решение во самата институција. Не се работи за политика, се работи за лични и индивидуални ставови на министерката.